Абе, жено, доста се молеше. Ај, ела вамо да си го испиеме кавето заедно. Слушај. Почекај уште малку, те молам, почекај. Абе, ти, ко да си многу грешна, бе, жено. Чиста си ко ангел. Ај, ела вамо, не бива толкува многу да се молиш. Ми е жал кога те гледам така, се мачиш. Садена молитви си дадена. Ако, мажу, ако, не бери гајле. Еден е и најголем Севишниот. Се знае и се гледа, така да знаеш, иако се молам, еден е барем, нему му се молам. Е, така си е, така си е. Слушај, а да те потпрашав малку. Кажи. Ти ќе се закасниш малку или ќе си дојдеш на време за ручекот, а? Е, па сеа, Чупе, да ти кажам. Еми, може и да задоцнам, а може и да си дојдам рано. Еми, ти дома си, сеедно е кога ќе си дојдам. А, не, не, мажу. Оди. Не може така, треба да знам. Сакам да знам кога ќе си дојдеш, зошто? Да би те пречекам убаво, со топол ручек. А, ами демек ручекот таков ќе биде денеска, а? Топол треба да биде. Ќе биде, ќе биде. Сакам да знам, не ми е за чекање. Ако си го почнам подоцна, таман да дојде на време. Не да не чекаш и да биде така, ни топло, ни ладно, а? Е. Затоа. Е, арно што ми кажа ова за ручекот. Ви вака, јас се договорив со оној мојот пријател да по една ракија денеска на муабет. Со Стојан? А, со Стојан. Па, демек ќе се забавиме малку. Ако да, ако поседете, полафете малку, а? А, така, ти подоцна клај го ручеко, па кога ќе дојдам да биде азар, топол, а? Така, така, мажу, ако. Ти полафи си таму, а јас уште малку да се помолам, а? Е, ако, ако. Ајде. Помоли се. И што молење, Светица. Бенџи. Ела ваму. Доаѓам, доаѓам, еве. Е, сега јас ќе платам по една. Сетне ти. Слушај. Заповедајте. Знаеш што, да ни даеш по една ракија, бе? А, видува, од белата или од жолтата? Од белата, од белата, така, од таа нашата, ајде, ајде. Е. Те викнав, пријателе, и денес на ракија, не за друго. А? Не ми се оди дома, бе, од онаа моја. Многу е зборлеста. Само збори, само вика, само се кара, по весь ден. Е, не ми се оди дома. Пријателе, знам јас една таква. Петрана, од пријателот мој, Санде. И таа така, ама тој кој ќе си ја летне, ној ќе се прибира. Абе, не, оти не се живее. Ама, вака ќе си седнам со тебе, ќе си поправиме муабет, ќе пивнеме некоја. Ќе појдам, ќе каснам, ќе легнам. И поминал денот. Е, така, така. Тежок ти е животот тебе, пријателе. Ама јас тоа гајле го немам. Ау, каква жена имам јас. Светица, пријателе, Светица, ангел Божји. Знам. Е, маката ми е што не прави многу муабет. Ама пред иконата, се крсти, се крсти, се крсти, се крсти. Е, те ракијката. А, е, донесе, ајде така. А за мезе нешто? Не, не треба. Да мезнете? Не, не, не треба. Ќе си ојме на ручек дома. Сега колку по една ракија така, рековме, муабет да скршиме. Ако, ако. Ако, ќе те викнам јас, сетне уште по една да ни ставиш. А, пријателот ќе ја плати. Видува, видува, така. Видува. Ќе биде. Што реков, кај застранав на муабетот? За што зборував? За жените. А, за жените, да. Ти почна, ти така ме повлече за јазикот, па и јас да си кажам за мојата. Не знам што касмет ќе беше тоа. Таква жена што ми се погоди, би да ангел, ангел Божји, чиста, чиста, Светица, Светица, што ја нема на светот, пријател. Арно, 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 арно. Е, сега. Донеси шпет. Ај. Ве гледам вака, кефли, па си велам, убаво ви поминал денот денеска. А, фала Богу, фала Богу. Арно, пазарен ден. Рамнополно. А, така. Има алашвериш, има, има. Арно, арно. Арно, само така да биде, само така да биде. Донеси после уште по една. Да шмркнеме ова, па сетне донеси уште по една. Безе не треба. Кај застранав на муабетот, бе, што ти зборував? За жената. Слушај, бе, пријател. Ајде да ги оставиме жените. Кај почнав со таа мојата зборливата? Чекај, бе, пријателе. Слушај. Зошто, бе, да не ти кажам? Абе, дај некој друг муабет да си врземе, остај жените. Добро, ајде. Ај. Ај, на здравје. Ај да си ојдеме полека. Стај на рабуш. Ај, пријател. На рабуш, стај ги сите. Не, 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 утре, утре, доста е. Ај. На рабуш ги стај. Ај. Како вие ќе кажете. Ајде. Ајде. Ајде, браво. Чекај, бе, пријателе, сакав нешто. Ај, седни. А? Седни, ќе ти кажам. О. Слушај. Што? Ти удрила ракијата в глава, не знаеш што збориш. Абе, ете тоа. Абе, дај бе, пријателе, да си испиев уште една ракија, сакав, па си ја пофалам жената. Оти бе, таков човек си ти. Што ти е криво тебе? Што ти смета мојата жена? Зошто не даваш да си ја фалам? Е, ај, фали ја. Е, па, ќе не ја фалам, бе. Вистина е, жената моја, да ти кажам право, ти е најголема светица. Ти не знаеш колку е побожна, бе. Таа е многу чиста. По цел ден пред иконата, пред кандилото се моли, се моли, се моли. Ми е жал дури да ја гледам. Пријателе. Јас ти кажам, слушај, 300 години уште да живеам, јас не можам да бидам како неа. Така, светец, бе. Немој да ме влечеш за јазик, пријателе. Шо, бе? Абе, ти не ги знаеш ѓалоштините на жената, затоа ти се чини светица. Ајде да си одиме. Чекај, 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 чекај. Чекај се, само ме боцна, а не докажа. Што сакаш да кажеш ти, пријателе? Абе, ако сакам, ќе ти кажам. Туку атер ќе ти остане, да знаеш. Ај, станувај. Чекај, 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 не, не станувам. Сега на раце можеш да ме носиш до дома. Ама штом почна ова, ти така да ме буцкаш мене за жената, ти мораш да ми кажеш. Бе, не, светица, бе. Што? Прва ороспија е, тоа е. Да знаеш, уште пред светот збориш, сите да ти се смеат. Секој ден со друг маж, три дена, три мажи. И после пак одново. Е, така да знаеш. Пријателе, ако е ова вистина што ми го рече ти сега, ќе те имам за прв пријател. Ама ако лажеш, ќе те имам за прв душман, така да си знаеш. Сега да видам. Пуста ракија. Што ме повлече за јазик? Туку ако нека појде, нека види. Тој сигурно е таму. Таа сѐ уште го мисли дека е вмеана. Еј, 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 што е? Те фативме. Сакаш да се сокриеш и мислиш дека нема да те видиме? Абре, мене не ми избегале поголеми арами, па ти ќе ми избегаш. И како не ти е срам, бе, на овие години да крадеш? Чекајте, бе. Хајде пред нас. Чекајте, бе, луѓе, мене ли ме најдовте, бе? Малку ли маки си имам, бе? Маки? Допрва ќе видиш ти маки. Ајде со нас кај судникот. Ајде, пред нас. Ајде. Чекајте, бе, еј. Знам дека си чесен човек. Разбираш. Ама што си барал, бе, сред сокак напладне, кога сите луѓе се по полски работи, а ти се шлаеш? Ми, ефенди кадио, јас знам каков ви е редот тука кај вас, ама шо сакаш прави ми, јас не можам да кажам зошто сред пладне бев на сокак, кога сите луѓе се по полски работи. Слушај, ваму. Три дена си овде и уште три дена ќе те држам, ако не ми кажеш. Оти ќе си помислам, вистина си сакал да ја грабиш маазата. Ефенди кадио, еве, три дни и три ноќи размислувам како да ти докажам оти не сум јас тој арамија што ја грабел маазата. И вака сум решил, да ме пуштиш ти мене, да излезам од ќелијата надвор в недела и да појдам на црква. Немам каде да бегам. Чунки, нема зошто да бегам. Не. Ти можеш да пратиш еден стражар со мене. И јас ќе откријам кој е тој што ја грабил маазата. А ако не го откријам, можеш мене да ме оставиш да лежам в зандана. Добро, така ќе направам. Оти те знам дека си чесен човек. Толку години те знам. Е, ми така. И ќе пуштам стражари со тебе. Ако направиш некоја белја, да знаеш оти ќе ти лекне главата, да знаеш. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии Святей Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О блаженнейшем архиепископе нашем Гаврииле, честном пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О благоверном и христолюбивом православном роде нашем Господу помолимся. Господи, помилуй. Обособити и покорити подножие его всякаго врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране, верою и живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и времех мирных. Мисли арно, човече, што збориш. Оти ако не го докажеш тоа, ќе те обесам. Јас, судниче, не знам ништо. Зошто сум овдека? Ќе ти се објасни сѐ. Нема ништо да ти правиме ако не треба. Е, како мислиш да го докажеш тоа дека овој е тој што го бараме? Епа, кади ефенди, Еве вака да направиме. Јас велам да пратиш ти луѓе до кај него дома, додека не се расчуло низ селото, нека му ја претресат куќата. Ако не го најдат тоа што го украл од маазата, еве јас ќе лежам зандана, можеш и да ме бесиш, и на човекот ќе му платам за денгубата и за навредата. Какво крадење, бре, луѓе? Па не грешете душа. Господ мил е еден и тој ќе ви плати за гревовите што ми ги правите. Добро, добро, ја и без тоа пратив луѓе. Да знаеш, не чекав само на твој збор. Само да знаеш, ако не излези така како што велиш, знаеш? Знам. Ајде! Вистина е, каде бабе. Сите украдени работи од маазата ги најдовме кај него. Води го. Ајде. Седи, седи. Добро, од каде знаеш дека токму тој е овој, бе? Или ти кажал? Или другари сте? Не, кади бабе. Ниту ми кажал, ниту сме другари, ниту роднини. Туку од жена ми разбрав дека е тој. Од жена ти? Аха. И сега не разбирам, роднина да ни е? Не, кади бабе, не е роднина. Туку и жена ми како овој се праеше многу набожна, многу побожна, саде се крстеше, саде пред иконата беше, а излезе прва ороспија. Така и овој, кога го видов во црквата, најпобожен, демек светец, си велам, како брат да е на жена ми, тој ќе да е баш арамијата. Без вели така ќе прекален светец и Господ нејќе. Ај сега оди си, од мене си слободен. Кади бабе, уште нешто ќе те молам. Кажи. Ако сакаш да пратиш некој стражар да и речи на таа мојата дома да си оди, оти кога ќе се вратам, не сакам да ја најдам дома. Ќе ја отепам наместо, па ќе треба пак да ми судиш.